Возило, агрегат и медицински помагала во владение доби Берово со одлука на Советот за развој на Источниот плански регион. Донесовме одлуки со кои што се заокружува реализацијата на проектот за одржлив и инклузивен развој, финансиран од локалната самоуправа, швајцарската амбасада и општина Берово. Со овој проект направивме реконструкција и преадаптација на ламела 4 во постоечкиот старечки дом Доктор Иван Влашки во Берово, со што го зголемивме капацитетот на домот за стари лица за уште 28 корисници. Берово, денес имавме три точки од дневниот ред, односно извршивме преотстапување на специјално возило, медицински помагали, како и инсталирање на агрегати за потребите на домот за стари лица. Што за Берово ќе значи помошта? Да истакнам и да се заблагодарам од сѐ срце од мое име, од името на Советот на општината Берово, граѓаните за несебичната и силна поддршка од Центарот за развој на Источнопланскиот регион, Министерството за локална самоуправа и секако донаторот, амбасадата на Швајцарија, со која се овозможи да се изгради новата ламела и ова што пред малку го спомна претседателот на Советот за развој на Источнопланскиот регион, дека се денес преотстапени уште возилото, агрегатите кои се неопходни, нели, при, не дај Боже, да нема електрична енергија, за да можат непречено да работат во континуитет од 24 часа, значат многу за Берово, за развој на, секако, особено за грижата за старите лица во институцијата Дом за стари лица Доктор Иван Влашки Берово.